Rupa. Proglasena je u 1967. godina za poseben rezervat so šumi o delti. Se navodja vo Brajčino, Resensko. Sušno se navodja vo mesnosta Rupa vo 28. i 29. oddel od šumsko-stopanskata jedinica. Во незините рамки се издвојуваат повеќе различни асоциации дрвја. Таксационите елементи над морската височина и живописноста на околината се елементи кои оваа шума ја прават посебна. Подоцна е прогласена за парк на природата. Чамчифлик прогласена е во 1969 година за природен резерват во Струмичко. Се работи за шуми од црни борови и од дабови прнари, а се среќаваат и посебни други асоциации дрвја. Чамчифлик е рид веднаш над Струмица меѓу клисурите на реките Водочница и Тркајана. Највисоките делови представуваат избраздено плато на 400 до 450 метри надморска височина, каде има меги од ниви. Падините се стрмни и обраснати со црниот бор и со давот парнар. Освен парнарот, овде се среќаваат и други средоземни видови дрвја. Оваа парнарска шума е одвоена од главнината во Вардарската долина со широк појас од плоскачева шума на Костуринското плато. Изолираноста на оваа шума, појавата на црнбор во неа, потоа самото станиште, испомешано карбонатно и силикатно камено тло во еден длабок нанос со делумно избивање на матичните стени, го прават овој предел специфичен во рамките на Македонија. Подоцна, овој дел е прогласен за парк на природата.